Несоодветен лекарски третман е причина за смртта на 41-годишниот Ѓорги Томиќ, тврдат неговите родители. Скршени од болка, раскажуваат за голготата што ја минел нивниот син во последните часови живот. Со дијагноза акутна леукемија бил примен на клиниката за хематологија и добил прва доза цитостатици, пошто нагло му се слошило. По неколку часа било утврдено крварење во мозокот и бил опериран на неврохирургија, пошто западнал во кома од која никогаш не се разбудил. Да, мојот син во 1:01, според писмото, пишува дека му се слошило. Замислете, син ми цел ден маки имал. И дури го носеа како еден бегалец, да речам, на компјутерска томографија, на хирургија, и барале од мене, без лифт, без ништо, а ми барале да најдам толкувач, замислете, државна клиника, да барам толкувач, зошто? Да го читаат резултатот компјутерска томографија. Немаат, ја викам, како, докторка, немате? Па немаме. Носиме ЦД сами, ние организираме, и конечно вечерта му се слошува, му даваат некоја терапија, која уште повеќе му го загрозува здравствената ситуација. Родителите се надеваат дека нивната трагедија ќе биде поттик за коренити промени во здравствениот систем. Тоа што им се случило ним, да не се повтори на ниту едно семејство. Во овој 21 век, во овој систем каде што многу професионалци заминаа, нема професионални доктори, нема одговорност. Не сакам моето да биде N+1 бесконечност, кој родител, јас имам привилегија и кажувам и како новинар. Меѓутоа, барам одговорност. Пред се од таа докторка. Од клиниката за хематологија велат дека Томиќ бил лекуван според сите современи протоколи на ова малигно заболување. Сите медицински одлуки биле донесени врз основа на состојбата на пациентот, најдобрите достапни терапии и тековните препораки во областа на хематологијата. Кај пациентот веднаш е поставена дијагноза хематолошка малигна болест, акутна леукемија со изразени и сериозни нарушувања во крвната слика и хемостазата. Клиниката за хематологија е отворена и стои на располагање за надлежните институции, како и за најблиските за сите информации во однос на текот на третманот на пациентот и стоиме на располагање за разговор и средба со соодветниот медицински тим. Нашата цел е да обезбедиме транспарентност и поддршка за семејствата на пациентите во секој момент. Акутната леукемија е брзо растечка форма на рак на крвта и коскената срцевина. Ова заболување во светски рамки е со висока смртност, а посебно во иницијалниот третман.